6 медицински работници позитивни на COVID-19. 30 во изолација во градската општа болница 8 септември, а директорот Христијан Костов со денови не се појавувал на работа. Вработени во градската болница тврдат дека најмалку десетина дена не дошол на своето работно место, а образложението кое го добивале било дека постојано бил на состаноци со кризниот штаб. Како што дознава Алфа од своји извори во болницата, поради тоа што голем број невработени се во изолација, има недостаток на медицински персонал. Невозможно е, велат, да се направат прераспределби за да се функционира во услови кога се повеќе се зголемува бројот на пациенти во болницата. Костов во телефонски разговор за Алфа првично ги демантираше информациите, кажувајќи дека има 3 заболени медицински сестри и неколку во изолација, па забрзо се предомисли. Костов тврди дека одел на работа, но барал донации, па може би затоа не го забележале вработените. Скупно 6. И во самоизолација се стајани 10. Се шира спекулации, да ви кажам, значи, болницата е преоптеретена. Целосна неусогласеност во изјавите на директорот Костов и Филипче. Министерот, кога го праша Алфа, за ова немаше информации. Ке мора оваа информација за вработените да ја проверам, таква информација до сега нема стигнато. А до мене и после тоа ќе ви известам. Подоцна на наше инсистирање информираше за состојбата во градската општа болница 8 септември. Во градската општа болница 8 септември вкупниот број на позитивни на COVID-19 е 6 медицински работници, 4 сестри, 2 болничари, 10 се во самоизолација. Дутрово во болницата 8 септември примени се 2 нови пациенти, а вкупно хоспитализирани се 27 со коронавирус. На респираторна машина се 8, а со потешка клиничка слика се уште 5 пациенти.